мислам дека конечно ќе профункционира правната држава, дека сите ќе ги стигне правдата. Ова судење ќе биде една порака како не треба во иднина да се применува законот. Мислам дека судот ќе одлучи по доказите со кои располага и мислам дека правдата на вистина ќе ги стигне сите кои се огрешиле кон закон. Очекувате ли Мјалков да одговара за тоа? Па, не сакам ништо да прејудицирам. Мислам дека целата македонски светска јавност слушна во каков тоталитарен режим живееше Република Македонија и навистина нити чувствувам некоја специјална потреба за тој лик да го видам на судењата, но доколку судот одлучи дека треба да се појави, тогаш сигурно ќе се појави. Господин Бусковски, дента кога га рапсе и кога се жува врз вас, вие чудате и молчате, молчате и денес. Кажете ми, ги препознавате некои од ликовите кои тогаш беа маскирани и... Па како тие... е чувството сега, после толку време? Ги гледате после? Да, прв пат ги гледам после колку 7 години скоро. Истите ликови се, сега не се толку расположени како тој ден, кога ја извршува задачата од наредбодавецот, од нивниот шеф, во ликот на тогашниот шеф на Државната безбедност на УБК. Докаде предметот ровер може ли да ни посочите, да ви искористам? Па, и таму чекаме правдата да биде задоволена. Се надеваме дека од тој предмет ќе излеземе или со обвинение кое ќе биде повлечено, како за другите обвинети во тој предмет, или одлука која ќе биде ослободителна по двата враќања на предметот од страна на повисокиот апелациониот суд.